Почитувани представници на медиумите, дозволете во името на владата на Република Македонија да најавам уште една мерка во интерес на граѓаните. На денешната седница владата го усвои предлогот на Министерството за транспорт и врски за измени и дополнувања на Законот за постапување со бесплатно изградени објекти или познат во јавноста како Закон за легализација со бесплатно изградени објекти. Имено, Министерството за транспорт и врски по извршената теренска анализа и непосреден контакт со засегнатите странки утврди дека во Република Македонија досега процентот на легализирани дивоградби е на ниво околу 40% или околу 186.000 објекти кои што се легализирани или запишани во катастар. Од податоците со кои што располага Министерството за транспорт и врски и единиците на локалната самоуправа, констатиравме дека во најголем број случаи заради обемна и сложена административна постапка, граѓаните не успеале во предвидениот рок да го остварат своето право. Тргнувајќи од принципот дека легализацијата на дивоградбите мора да биде праведна и достапна за сите категории на граѓани, на кои овој проект им е необходен за да конечно си го остварат своето уставно право на собственост, при тоа државата да води сметка од ниту еден аспект да не го загрози социјалниот аспект на живеење. Владата денес одлучи да воведе нови рокови со кои на засегнатите граѓани ќе им овозможи дополнително време и тоа. Прво, нови 12 месеци, сметано од 1 јануари до 31 декември 2018 година за сите граѓани кои претходно не успеале да поднесат барање за легализација, сега тоа свое право да можат да го остварат во овој дополнителен рок. Второ, нови 6 месеци, сметано од 1 јануари до 30 јуни 2018 година за сите граѓани кои за предходните барања не е обезбедиле необходната документација да стекнат право во овој дополнителен рок да поднесат нови барања за легализација со комплетна документација. Услов за легализација на објектот е истиот да бил изграден заклучно со 3 март 2011 година. И понатаму остануваат истите необходни документи за аплицирање, како и предходно. Дополнително, за да нема никакви компликации, за сите предходни предмети кои имаат некомплетна документација, единиците на локална самоуправа преземаат обврска во најкус рок да ги известат сите засегнати странки дека нивните предходни барања се невалидни, за истите да можат да го искористат новиот рок од 6 месеци да поднесат ново барање со целосна документација. Сметаме дека со тоа што предвидовме овие рокови да започнуваат да течат од 1 јануари 2018 година, оставаме доволно време на сите општини во Република Македонија, како и ние во Министерството за транспорт и врски, заедно да ги извршиме сите необходни подготовки за да ги ставиме во функција сите расположливи капацитети, за да можеме сите нови барања за легализација на дивоградбите да ги завршиме во предвидените рокови. Сакам јасно да повикам и ја користам оваа прилика да ги повикам сите пратенички групи во Собранието на Република Македонија, да ги прифатат овие законски измени, кои се од исклучиво во интерес на граѓаните на Република Македонија. Ви благодарам. Повелете. Повелете, само. Со минатото законско решение, голем број на граѓани се жалеа дека имало проблеми со објекти кои што се во реални заштитени со закон, културни наследство и така натаму. Дали е препознаено тоа како проблем и дали се нуди решение во едно? Значи, во делот на она што значи сега предлог измена на законот, ние го продолжуваме рокот за да обезбедиме простор на сите оние граѓани кои што во минатиот период од објективни, субјективни причини не можеле да достават или да аплицираат за легализација на овие објекти. Меѓутоа, морам тука да потенцирам дека согласно законот, оние кои што не исполнуваат законски услови за да можат да легализираат објекти не влегуваат, без разлика дали станува за такви подрачки или било какви други основи. Значи, овде станува збор за луѓето кои што поради разноразни причини не поднесле барање или па имале одредена некомплетна документација. Некои може би биле во тој период во странство или во други причини, тоа не го направиле. Меѓутоа, законот останува во сила во оние делови каде што сметаме дека незаконски не може да се легализира. Тоа е рокот до, знаете, март месец 2011 година. После тоа не. Значи, станува збор за предходно. Едно и... Ако има, доколку нема, пошто морам на седница. Дека сте се правени на нивосина тега, дали знаете што купуваат на... Значи,
Значи вака сега во на прашањето е многу легитимно, и ако станува збор за бројка некој од 440.000, зборувам се севкупно тука, и Министерството за транспорт и врски и општините. Ние имаме реална бројка колку до моментов се легализирани, меѓутоа заради онај процент кој што го спомнав во самава пресконференција, кажувам дека дополнително простор на граѓаните треба да им се даде. Зборувам и за оние кои што аплицирале, оде зборуваме за одредена апликација. И затоа таа бројка е некаде за мене барем скромни меѓу 40-45% од овој. Затоа мислам дека со оваа мерка, со овие услови кои што ги даваме, бидејќи даваме и дополнително овозможуваме и на оние кои што биле одбивани. И тие дополнително да влезат по разноразни основи, сега тоа првите 6 месеци од годината им го даваме за право да го направат. Знаете дека овој процес на легализација кога е носен законот има 10 годишна важност, 2011 на март до 2021 март. И ние не го продолжуваме тој рок, туку го продолжуваме рокот на апликација. Така да мислам дека сериозно излегуваме во пресрет и ова е берање на огромен број граѓани во Република Македонија. Ви благодарам.